Па голем празник, најголем празник. Најголем православен празник за сите христијани што се во светот, значи најголем празник Великден, и затоа се вика Великден. Па најповеќе за здравје и за љубов и среќа да има човек во денес, верувам. Традицијата е вековна и ние сакаме да ја продолжиме таа традиција. Инаку најсветлиот празник за човештвото. Ние како македонци да обстоиме како македонци и се надевам дека тоа, таа молба што ја праќаме до Господа денес како ни се исполни. Па се испраќаат пораки за пред се за здравје, да има мир, благосостојба за луѓето, поубава живеачка, луѓето се надеват на поубавост и молитвата што ја упатува до Бога е секако да ги удостои со убав живот.